Полициската станица Кочани и полициското одделение за безбедност на патниот сообраќај им соопштуваат на граѓаните на општина Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево и останатите соседни општини кои имаат намера да го посетат верскиот храм Свети Пантелеимон во село Пантелеј за време на верскиот празник Свети Пантелеимон на ден 8 и 9, сабота и недела, дека на општинскиот пат село Нивичани и село Пантелеј, поради недоволната ширина на патот, а заради овозможување на уреден и безбеден сообраќај и намалување на бројот на оштетување на возилата на посетителите, од страна на полициското одделение за безбедност во патниот сообраќај ќе биде воведен изменет режим на сообраќај на тој начин што сообраќајот од страна на службите на полициската станица и полициското одделение за безбедност во патниот сообраќај ќе биде повремено наизменично запиран од двата правци со цел безбедно и побрзо движење на возилата на тој дел од патот. Исто така се апелира до возачите на возилата при движењето на тој патен правец да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, наредбите и знаците кои ги даваат униформираните полициски службеници, а воедно да не ги оставаат своите возила покрај општинскиот пат, со што предизвикуваат застој во сообраќајот, и да не конзумираат алкохол, кој почесто е причина за случување на сообраќајни незгоди. Паркирањето на возилата, како секоја година, ќе биде на традиционално определените места на зелените површини, каде има поставени и служби од полициската станица и полициското одделение за безбедност во патниот сообраќај, кои ќе се грижат да овозможат влез и излез на возилата.